СДСМ води грижа за тутунарите, за секој еден земјоделец. Со СДСМ земјоделците добиваат повеќе, има повеќе за сите. Во ек на откупот на тутун, СДСМ интервенира во интерес на тутунарите и производството. Минатата година целиот тутун беше откупен од откупувачите во прва класа, а државата исплати кон тутунарите рекордни 26 милиони евра субвенции. Цените со кои започна годинешниот откуп ги сметаме за мали и затоа преку Министерството за земјоделство превзеаме нови мерки за поголема фер цена. Ги зголемуваме субвенциите за дополнителни 20 до 30 денари по класа за предаден тутун, ставајќи го на располагање повторно истиот буџет од 26 милиони евра, постигнувајќи оваа година рекордни субвенции за тутун по класи. Очекуваме за прва класа субвенцијата за откупен килограм тутун да изнесува меѓу 100 и 110 денари, зависно од пресметките, и тоа е повеќе за сите. Тутунот е наша значена култура, но и култура која е тешка за производство. СДСМ го почитува и реално го вреднува трудот на тутунарите. Во 2024 година за тутунарите, покрај субвенционирањето по класи, даваме нова можност за поддршка, креирајќи нова мерка за основна субвенција по пријавена површина. Мерката е во висина од 6000 денари по хектар. Со пријавувањето за оваа основна субвенција по хектар, овозможуваме на тутунарите за прв пат да го остварат и правото за аплицирање за зелена нафта. Оваа мерка од 2024 година ја зголемуваме со 100% поддршка за сите земјоделци, и тоа е повеќе за сите. Заедно со земјоделците, со тутунарите, слушајќи го нивниот глас, најдовме соодветни решенија за сите тутунари и силно ги поддржуваме. Евидентните бели картони, сложената процедура и линеарна исплата од 60 денари по килограм за тутун во време на ДПМНЕ денес се само лошо минато. СДСМ ќе продолжи со мерките и политиките во интерес на тутунарите. Благодарам.